Ме гледаш вака во црно и си викаш: „Шо му текна на овој во црно вака да се облечи, како да тажи?“ И ако си викаш така, во право си. Денес тажиме по еден наш бисер во заминување. Или шо би се рекло: „Ој девојче, девојче, ти преспанско јаболче.“ Од Тетовско е песната, ама кај се видело во Тетово јаболка, мора се знае јаболко преспанско, ако не касниш, ништо не си касниш. Може има и во Тетово јаболка, јас не викам не. Ама не знам какви се тие. Ама зато преспанските знам. Се прашувам зошто. Е, се обично се жали од кога ќе замини работата. Ама ние што сме порастени таму, жалиме веќе со години. Еден од најубаите крајови во држава. Така некако си замини, како никому ништо. Баш заради тоа денес ќе правиме муавет на тата ми. Па шо знаеш, можда некој ќе се разбуди. Тешко веројатно, ама чисто информативно ние да си кажеме. Може да збораме? Може. Пуштај шпица, бате, и одиме. Ајде. Преспа. Не се наспа баш, баш, ама битно преспа. А би имам шега. Значи, секој пат кога ќе речиш Преспа или Претор, на сите што се пред 90-та родени, па и ние неколку генерации после 90-та, носталгија ни будиш, бе. Особено на повозрасни. Ау! Ако имаш родител што има уживано таму во тој период кога беше Преспа бисер балкански буквално, кога идеше цела Југославија таму, кога беа полни одморалиштата, кафаните, музики живи, абе, шо нема. Ако имаш родител од тие времиња, гарант си имаш и наслушано приказни. А вие не знаете шо беше Претор на времето. Кое море, кој бакрач и Претор, се знаеш. Пешки имаме одено од Битола, пешки. Луѓе од цел свет. Така да рече од Балкан, ама добро, не е битно. Студенти, студент, забави, живи музики, чуда. То крај немаш. Дали имаш кај да спиеш, дали ќе спиеш на плажа, не беше битно. По чункана ќе се пикниш, внатре ќе се покриеш, ќе поминиш од ред. Многу ни било гајле нас сега ко вие шо барате хотели, чуда. И ако не дај Боже ги слушаш овие приказни 100 години и некој ден вака кој си повозрасен си речиш: „Чекај дом да го видам то Претор фаленото.“ И ако ој сега виж што се дешава. Па брат ми се чини дека поголемо разочарување нема. Па не дај Боже да оди некој повозрасен да го види. Шлок ќе го мани, ба. Значи пустелие, пустош море, знаеш што е пустош? Прво порастени сме со муабети дека водата од езерото до патот догоре била, тука биле плажите, напад. Знаеш кај сега водата? Би ти кажал, ама и јас не знам, не може, не се гледа што се вика од пат. Преспани не можат да ти кажат, не јас да ти кажам. После од сите хотели, од сите кафани што ги памтам јас како дете што работеа, не работи ништо. Камоли од татковци ни ко били. Море имаше кафана на брод, значи бродо паркиран, не во вода, тој може бил некош во вода, надвор од водата, брод, направен кафана, имаш негде видено таква? Добро, Скопје пробаја да направат, не знам дали постојат уште тие бродовите. А ова не беше самоделски правено, беше брод, брод. Море студентско одморалиште, море не знам какво одморалиште. Тоа имаше хотели и чуда. Луѓе по тој паток, можеше кола помини, вака народ. Цела плажа беше плажа, бе, брат, ретко каде трска има. И то плажа песочна. Не по камењата онде нозе да си ги окрши. Песок, бате, да си легниш убајно. Сега кога ќе влегваше во вода на почеток, малце меко беше така, малце како тиња да не. Ама имаше анализи направено тоа време и велеа дека најздрава е таа вода во Преспанското езеро. Затоа имаше толку алги. Море риби колку има. Значи крапој колку што имаме јадено од таму. Убајна, еј. И то крапој имаме пријател, два вака ги држи до земја. Колку мене е висок рачун. Ако е метро 85, по 2 метра тие крапој. Крапо килажа не баре теле имаш земено. Тогаш беа чисти, брат, не мирисаше на тиња, на ништо. Ти имаше вода, имаше кај да пливат. Сега кај да пливат? Ќе одиш, ќе јадеш крапуш, ако не знаат да ти го направат, ќе речиш: „Шо е ова, на тиња мириса?“ Мириса, бе, брат. Кај да плива ако нема вода? Ептен ми е жал што такво место така пропаѓа, бе. Хотели така остаени, места така испустени. А и кој да ги работи хотелите кога водата не е преку улица, туку е како што наоѓате по овие агенциите кај што ве лажат. Напишано плажата 5 м од смештајот, ти си викаш 5 метри, тоа уствари 5 минути со кола. Значи едно пол сат пешки ќе го тепаш, не е страшно. Е така е сега и плажата во Претор од хотели. Не е пол сат ја гледаш, ама дур стигниш до таму, дали воопшто ќе е проодно да влезеш, тоа е веќе друго прашање. Моментално ми се чини само едно-две ресторанчиња работат, што се направени под пато, да речиме. Нив му е далеку плажата, па тек на овие што се над пат правени. А криво ми е заради тоа што можда една од најубаите природи ја има таму. Значи го имаш езерото и од едната страна ја имаш Баба планина, од другата страна имаш Галичица. Е, сега Галичица имаш и од Охрид страна. И таму е убо, ама таа страна, пошто дали поќе народ има, дали поќе раздвиженост, поќе исечена, не е толку природна, што вика. Од оваа страна, бе, брат, природата цути. Од листопадни, од иглолисни шуми, од што сакаш, буквално се има. И нормално, долниот дел полиња. Јаболка, јаболка, колку сакаш. И не само јаболка, што сакаш можеш да правиш. Пошто уба е клима. Ти ја имаш цела таа природа, планина, езеро, планина, полиња, што сакаш имаш. И така пропаѓа. Е, сега додуше има муабети ден денес од старите, дека уствари порано не ни било езерото, дека полиња биле, дека имало некоја црква во Сливница што уште не е излезена од подвода, што значи било и помало езеро. Има муабети дека има подземни пештери негде кај што истеква водата, дали се слевала на кај Охридско, дали појма неам, има милион муабети така. Што е вистина, што не е, не знам. Можда е ова природен феномен што се случува од време на време, неам појма. Ама како и да е, жалосно е да не се вложи во тој простор, тоа е убајна таму. Ма знаеш како, на крајот на денот, кој ме прашва, така? Прашва мене некој? Кога ме прашвал мене некој, ама си кажувам. Исто јаболката, преспански си се, јаболче, јаболче. Убајна. Се ќе речиш од кај знам. Ами, не зедов жена со преспанско потекло. Не бе, па ти кој јас? А седи. Додушата нема нејзини јаболка, нити па нејзините има. Ама имале, немале, не е битно. Мене битно колата ми е средена секогаш, да си го поздравам мајстор. Да ми е здрав и жив, тоа е најбитно. Другото јаболката ќе купи, бе, не е проблем. И така ти викам, имаме еден тон природни убајни, ама така некако си одат во заборав. Битно, на крајот на денот, ние ич не сме криви за тоа што се пустошат места. Кај се видело мора Македонец крив да е за нешто? Шанса не. Пример, на Охриѓани му се криви Скопјани. Оти му ја сркет водата со лајче, ма. На Стружани му се криви Охриѓани. Оти му испуштат отпади во водата и после тие фекалите, да не речем, во Дримон му одат. А тие поке во Дримон се капат од во езерово. Од инат. На Преспани му се сите криви. Де од Албанија ја пиеле водата. Де од Грција ја пиеле водата, затоа снемвал. Со цевка се вака застанати и тргат од та водата ли тргат? Се шалам, за наводнување наводно ја користеле. Јас што се дешава не знам, знам дека водата си оди. И никој не презема ништо, затоа што никој и не може да преземи ништо. Затоа што езерата и таквите природни убајни што се направени за сите, за да се прат поке пари, нели, ја се врти парата, ги дават на приватници. На приватник не му е гајле дали оди водата или не оди, ако оди водата, не вложва, му е гајле, ќе го остане, нека се пустоши таму, шо има врска. А на државата не му е во прилог да вложва или да направи нешто или да најди чаре, пошто не е нејзино, така го има даено под наем и се нека си бара тој чаре, така. Останатиов народ и да сакаме не можеме ништо да направиме, пошто нити е на државата, нити му е гајле на сопствениците, нити можеш да го купиш, нити можеш да го оправиш, ништо, бе. И така, местата ќе си скапват, ние ќе си правиме чамче муабет и тоа е. А шубо ќе беше претор да си функционира. Е, него кај, старите на времето пешки оделе, ма. Башка пато е за мерак. Тапнуваш за 15 минути си таму. Се оптегнуваш, песочна плажа, убајна. Сонцето те печи, песокот те печи одоздола, не ти треба лежал. Ама ни со тие лежалките претервате, значи. Особено жените кои запнат: „Лежалка сакам јас.“ Оти та сака се слика на лежалката, ме сваќаш, вака подкрената да биди, книга да чита и не знам шо. Коктејло тука или кафето некој убо вака во чаша и со книгата. За може книгата со кафето, со езерото, со песокот, со лежалката, со све да ги слика. Ти не сме да е на песок, тоа е сиромаштија, ме сваќаш. Од богато друштво на лежалки лежат. Не знам кој му ги кажва тие приказни во глаите, ама добро, некој од гласоите веројатно. А која благодет е да си легниш на песок? Нема нешто поздраво од тоа што е природно даено. Затоа луѓето порано биле многу поздрави, оти биле поврзани со природата, оделе боси по земја, лежеле голи на песок. Шо ако се направиш со песок, ќе одиш ќе се измиеш, не е ништо страшно. Ма знаеш како на крајот на денот? Кој те прашва, бе? Никој. И пошто никој не те прашва, јас викам, тука е крај на епизодата. Там доста е, така. Ја изнатаживме Преспата. Се надеваме дека нешто се смени во иднина. Знаеме дека ништо нема се смени, ама надежта последна умира. Што значи толку од мене за денес. Сега ќе го запалам количето и ќе ом Преспа. Ако треба езерото, ќе ом 2 километри, ќе го најдам кај му се шлапнам. Оти мерак ми се направи од муабет. Па вие како сака. Поздрав и имајте убав ден.